И со телефонот на Меѓаши и регистрирал 111 жртви или потенцијални жртви. На која возраст биле децата? Најчесто децата кои се јавуваат или возрастните кои пријавиле прекршување на правото на детето е на возраст од 6 до 14 години. Нашата SOS служба не е само служба која се наоѓа во најтешките моменти и реагира или дојавувачот има потреба да биде сослушан. Вие слушнавте дека и бесплатна да правна служба доставува одреден предмет до државните институции, се со намера да се реши проблемот во најдобар интерес на детето. Така. Има случаеви кога нашиот SOS оператор обавува средба лице в лице преку советување на директно во детската амбасада Меѓаши. Но исто така сакам да нагласам дека SOS службата е многу добар индикатор. Вие слушнавте дека во вие изминати 23 години се јавиле 20537 деца чии права биле прекршени. Ние сите тие ги систематизираме и ги поставуваме во нашиот годишен извештај кој го доставуваме до Комитетот за правата на детето во Женева и оттаму бараме конкретни препораки до Државата Република Македонија во наредниот период да се потруди преку државните институции и механизми што ги има да ја подобри состојбата со правата на детето. Она што за жал забележуваме во континуитет се веќе 4 проблеми кои се повторуваат, само местата ги менуваат. Алармантни се проблемите со проблемите кои ги имаат децата кога нивните родители се разведуваат. Тоа значи дека децата многу тешко успеваат да ги разберат родителите и нивните караници кога не успеваат договорно да се разведат и да им посветат подеднакво внимание без поголеми турбуленци прегрупирања, би рекол, на силите во однос на тоа кој ќе биде главен, кој ќе биде спореден родител. Главниот проблем кај детето е што не сака да го промени местото на живење и тоа не значи дека треба нужно да се случи. Или да се одвои од сестричето, да. Да, но не значи дека тој родител што ќе има право на видување треба да биде попречен во остварување на комуникацијата и грижата, воспитувањето на детето и по развод. Оно што е клучно како порака која детската амбасада Меѓаши ја упатува до родителите е да не дозволат центарот за социјална работа да пресуди кој ќе биде главен, кој ќе биде спореден родител, бидејќи досега така законот за семејство и функционира. Ние се залагаме да има измени во тој закон, ја поддржуваме граѓанската иницијатива на заедничко и одговорно родителство подеднакво количество на видување, грижа, воспитување и поразвод. Затоа што најголема травма која може на детето да му се случи е бракоразводната постапка, каде што родителите се разведуваат и како родители, а не само како партнери. Оно што е проблематично е кога се растура брачната заедница, не се растура родителството. Родителството станува за цел живот и детето сака да има подеднакво грижливи родители и понатаму и по нивното раздвојување. Чинам дека вие и поддржавте една иницијатива на одговорни татковци, кои што, мислам дека вака беше вашата изјава, додека во случајот станува збор за нормален родител, зошто да не го преземе главното старателство таткото? Па има случаеви кога и таткото доделува центар за социјални работи да биде главен родител, но било која позиција да е на таткото или мајката главен и спореден родител и дискриминирачка. Вие можете да замислите дека кога без разлика дали мајката или таткото е втор родител или родител во второ значење, бидејќи не може да има еднаква можност за чување, згрижување и воспитување на своето дете, не само што тој родител, без разлика дали е таткото или мајката, страда целото поблиско и пошироко семејство. Тоа значи ни вујкото, ни тетката, ни стрината, ни чичкото, ни никој околу нив не може да го има еднаквото количество на грижа, чување и воспитување на внучето или детето во случајот. И тоа е травматично, да не може да има слобода на комуникација и движење. Ама тоа се случува кога не можат родителите да се договорат. Има многу позитивни примери каде што успеваат родителите се договорат. Што преземате вие при таков, таков повик од дете? Ние секогаш на родителите им велиме дека кога ќе решат да се разведат, има две работи. Прво, треба да има еден долг процес на советување од страна на Центарот за социјалната работа околу стапување во брачна заедница. И треба на младите брачни идни партнери
другари, јасно да им се посочи кои се обрски ги имаат во една создавање на една нова брачна заедница, а со тоа и создавање на ново потомство, односно проширување на семејната заедница. Но исто така треба да трае долг процес и кога родителите ќе решат да се разведат. Тука треба многу да се работи со родителите да знаат кои се последици ќе ги трпат и брачните партнери, но најмногу и децата кога ќе решат да се разведат. Имено ние подржуваме и уште една иницијатива поврзана со бракоразводните постапки. Тоа е една може иницијативата каде што се залага за едно родителски семејство да може дете со мајка или со татко да биде семена заедница. Значи, секоја граѓанска иницијатива која постапува и е во најдобар интерес на детето, ние ја подржуваме и сметаме дека законот за семејство мора да претрпи дополни измени, затоа што праксата веќе налага. А и Комитетот за правата на детето во Женева даде јасни препораки не само до Република Македонија, до сите земји подписнички, дека на детето му се потребни подеднакво два одговорни родители по развод кои ќе водат подеднаква грижа за правилниот раст и развој на детето. Тоа не е проблем еден кој се повторува неколку години наназад, а индикатор имаме дека секоја четврта или трета веќе брачна заедница се растура и дека не смеат ниту граѓанските организации, ниту општествената заедница да дозволи ова травматично чувство на подвоеност на родителите, на детето да се одрази во неговиот натамошен развој. Втор проблем со кој се соочуваме е семејното наследство. Многу близко и со... знаете, кога има семејно наследство, се многу често станува во најголем број случаи детето и мајката се жртви и пошироката заедница, но има случаи кога имаме наследник и жена, па е таткото и детето жртви и пошироката заедница. Кога семејното наследство, кога се повторува во континуитет и кога не се работи паралелно со насилникот во најголем број случаи мажи и жената, односно детето жртви на семејно наследство, имаме последица бракоразводна постапка. Значи, тука мора да се работи во континуитет од страна на Центра социјална работа, би рекол и граѓанските организации кои можат да помогнат многу околу превенција од семејно наследство и препознавање и навремено дојавување, затоа што и ние како граѓани имаме одговорност кога ќе забележиме дека има семејно наследство, да го пријавуваме, а воедно и ако сме толку едуцирани да не само го препознаваме, туку да помогнеме да се подобри состојбата во една брачна заедница. И кога семејното наследство во континуитет се повторува, неминомно доаѓа до развод на бракот. И тоа е поврзано едно со друго. Третата ситуација со која се среќаваме во континуитет е деца бездомници, питачење, односно деца на улица и улични деца. Оно што нас многу не загрижува, што секојдневно катадневно ги гледаме децата на крстосниците. Тука се најмногу изложени и дечињата и од румска националност. Да, повеќето од 60-65% би рекол, иако злоупотреба на детскиот труд има и во другите етнички заедници, каде што се принудени да продаваат производи или да работат на нива или да чуваат добиток или да ги чуваат помладите сестрички. Сето тоа допринесува да Македонија биде како држава и граѓанскиот сектор ставени во соучесништво на сиромаштија, неписменост и исклученост од образование. Ако имаме голема бројка на деца кои не се вклучени во задолжителниот основно образовен процес, а заговараме првите 6 или првите 5 се најважни на свет, тоа значи дека ние децата ги пропуштиме во првите 5 или 6 години, а тоа е градинката, која има клучно значење во создавање на животни вештини, навики, воспитување, згрижување, чување. Сметете дека едно дете кое навремено не го вклучуваме во градинка, најмалку да кажем од третата година негова возраст, тој веќе е изложен на злоупотреба на неговите родители, на некакви организирани криминални банди и мрежи, каде што децата не само што ги изложуваат во живот, на опасност, туку ги искористуваат, ги злоупотребуваат и ги вклучуваат натаму во искористување и кој едноставно ќе биде обележен детето за цел живот како неписмен и сиромашен. Четвртиот проблем, вие знаете дека во континуитет се залагаме против сексуално насилство од страна на возрастните, посебно во семејната заедница од познаници, пријатели, луѓе кои децата имаат доверба. Педофилијата, инцестот и родоскрнавењето ни се главен проблем со кој ние во 2014 година успеавме да направиме и законски измени во Република Македонија.
Собранието на Република Македонија тогаш на наше инсистирање ја воведе така наречената медикаментна терапија, односно доброволно користење на медикаментна терапија, така наречена хемиска кастрација, каде што рецидивистите ќе бидат подвргнати за да може да не се повторува рецидивизмот. Баравме зголемување на казните на минимум 15 години и баравме за секое повторништво да се досудува до животна казна затвор. Она што нас сега во последниова година не загрижува, што се зголеми бројот на сексуална злоупотреба на постар малолетник, на помлад малолетник. Тоа е она што загрижува и тоа е многу поврзано и со врсничкото насилство, кое исто така во подем во Република Македонија, каде што мислам дека треба многу да се работи во воспитно-образовниот систем, дека треба училиштето, градинката и средното училиште и основно училиште да бидат многу многу потемелно вклучени во превенција и мислам дека исто така на центрите за социјална работа и нивните служби кои се на терен треба да работат со овие деца кои живеат во ризични семејства каде што се продуцира насилството или каде што постои можност за злоупотреба на децата без разлика дали економска, социјална или сексуална, треба на време да се реагира во вршење на строг надзор на остварување на родителското право, па дури и одземање на родителско право ако не се остварува квалитетно родителското право во било кое семејство, независно социјалниот образовен статус. Во такви ситуации колку може да се помогне се заштити детето навремено? Може да се помогне ако имаме на пример прифатилишта за деца жртви на сексуална злоупотреба, каде што првите 48 часа се многу клучни за негова рехабилитација. Ако детето не се изложи на дополнителна виктимизација и стигматизација во процесот на докажување на вината на сторителот, ако сторителот осомничен за сексуална злоупотреба е во притвор, ако се процесираат брзо предметите и се санкционираат со максимални казни сексуалните злосторници кои го повредуваат детскиот живот и оставуваат длабоки траги за цел живот, посебно сексуалната злоупотреба. На самиот некако и крајот разговорот би сакала да ве прашам, 82 повици имала од деца, од 7 до 82 да. Пати зазвонел од SOS телефонот на Меѓаши. Колку можете вие да препознаете дека станува збор за вистински случај? Децата во таа возраст, во развојот, знаат и, не сакам да кажам, да излажат, туку да измислат ситуации, да измислат приказни, се случува тоа во развојот. Колку може да се препознае дека станува збор за вистинска приказна од лажна дојава? Постоело ли таква нешто? Значи, дојавите се остануваат анонимни, се до моментот додека државните институции, кога ги мобилизираме, не отидат на терен и не ја проверат. Ако е лажна, ако има потреба да се открие идентитетот, ние го откриваме во интерес на истрагата. Оно што сакам да нагласам е, ние обавуваме и директен контакт со децата и со возрастните кои го пријавиле или дојавиле насилството, но за гледачите е многу важно да знаат и ги охрабруваме дека колку што се помали децата, толку има помалку шанси децата да измислуваат сексуална злоупотреба. Има стручни лица кои можат многу едноставно да утврдат дали детето е жртва на сексуална злоупотреба или не. Ние заговараме дека треба во сите центри за социјална работа да има така наречени скрин соби, каде што детето на еден неформален начин, по долго време, стручни лица ќе водат со него разговор, со цртежи, со кукли, ќе го интервјуираат детето и тоа сето ќе биде запишано, рекордирано во видеозапис. И на главниот претрес судијата тој видео материјал ќе го земе предвид многу сериозно без притоа да му дозволи дополнителна травма на главниот претрес детето жртва да го соочи со сторителот на ова тешко кривично дело сексуална злоупотреба. Имало случаеви кога судијата го дозволувал тоа на инсистирање на одбраната, адвокатот, и можете да замислите колку е тоа травматично детето ако било силувано, злоупотребувано од татко, чичко, вујко или некој најблизок познаник, на главен претрес тоа да го повторува, повторува и повторува. Тогаш ќе кажам дека сме соучесници и дека не е во најдобар интерес на детето и на тој начин само го травматизираме дополнително детето жртва.
Заеднишка работа на сите институции во решавање на овој проблем би придонела и намалување на ваквото нешто и едно, да речеме, посигурно детство за сите заеднишка работа дечиња. Не само со центрите за социјална работа и институциите, туку и со новинарите. Имавме неколку обуки за новинари, за правата на детето со посебен акцент заштита на деца од сексуална злоупотреба, каде што заеднички донесовме кодекс како новинарите да известуваат за вакви случаеви, а сепак да не бидат ексклузивни во аспект на откривање на идентитетот на детето, на местото на живење, на местото на настанот што се случил, на годините кои му се случиле, а да известуваат за да ги мобилизираат родителите да бидат повнимателни и да можат на време да знаат и како да препознаат евентуално несоодветно однесување на